Државното карате првенство на едно место собра 80 каратисти од цела Македонија. Епицентарот на големото спортско случување беше во Штип. Ја не сум штипјанец, меѓутоа имам многу пријатели, многу другари, многу колеги од сите спортови. Пред се Штип е во борењето, во боксот на времето. Сега нормално во каратето е лидер. Го има селекторот Сашко Арсовски, го има Жарко Арсовски, кој што е единствен носител на медал на светско првенство 2010 година во Белград. Го има Емил Павлов, кој што е од 2014-та европски шампион, го носеше знамето на Европските игри во Баку. Значи, Штип е еден спортски град и мислам дека тоа треба да продолжи да го негува. Организацијата на првенството е во рацете на Карате Федерацијата на Македонија, но и на општина Штип, како домаќин на овој убав спортски настан. На мене ми е многу драго што Штип повторно се враќа на картата на најспортски градови во Република Македонија, посебно кога зборуваме за боречките спортови. Како општина Штип сме овде и во иднина да даваме целосна поддршка на спортистите, на спортските работници да организираат убави настани, но пред се и нашите спортисти да донесуваат и високи резултати и признанија и од домашни и од европски натпреварувања. Сведоци сме дека тоа се случува во период, како што и од секогаш сме имале добри, успешни каратисти, и сега е така и верувам дека ќе продолжи во иднина со уште поголеми резултати. Државното првенство предизвика голем интерес и кај спортската публика, нешто што го израдува и селекторот Арсовски. Чувството е одлично, посебно кога гледам, кога има многу љубители на карате спортот. Штип има одлични каратисти, се очекува настапот на Жарко Арсовски во тешка категорија, Бојана Манева, Маријана и Столе Јордов. Тоа се сите одлични борци, се надеваме на одлични резултати и добри борби. Првите три клубови според бројот на каратисти денеска беа Металург, кој настапи со 19 каратисти, Макпетрол со 10 и Карате клубот Штип со шест каратисти. Паралелно во кати настапија 10 каратисти и седум каратистки. Со ова првенство, Штип повторно за момент стана македонска спортска престолнина.